Стопанската комора на Северозападна Македонија ги промовира 600-те најуспешни компании во Македонија. Претседателот на Владата на Република Македонија, Зоран Заев, во своето обраќање, честитајќи им на компаниите кои се нашле на топ 100 најуспешни за 2017 година, посочи дека една од визиите на Стопанската комора на Северозападна Македонија е да ги застапува интересите на бизнисите и да создава поволна средина за развој. Во исто време, целта на еден од проектите на комората е промоција на партнерството меѓу разните локални владини институции, образовните институции, младинските и граѓанските организации со приватниот сектор. Според Заев, целта е да се постигне општествена кохезија, да се олесни пристапот до нови работни места, да се развива бизнисот и да им се помогне на граѓаните од сите категории во потрагата по работа. Ако некоја компанија сака да прави профит, мора да се грижи и за општеството, за заедницата во која го остварува својот бизнис. Тоа е уште една од целите на Стопанската комора на Северозападна Македонија. Деловните претпријатија се дел од општеството, а долгорочните интереси на бизнисите најдобро се реализираат кога се внимава на корпоративната општествена одговорност. Имиџот и препознавањето на доброто менаџирање на една компанија зависи од квалитетот на производите и услугите и од степенот на исполнување на очекувањата на сопствениците, вработените, потрошувачите, владата и заедницата во целост. Спомнавме дека примарната одговорност на менаџментот е да обезбеди услови за да се реализира циклусот во кој инвестицијата ќе возврати со профит. Заев ги потсети стопанствениците за мерките за зголемување на конкурентноста на приватниот сектор, како што се поддршка за ново креирани работни места со плата за 50% повисока од минималната, поддршката за високо платените кадри кои се стручни во професии од клучно значење за развојните перспективи на компаниите, како што се професионалците од информатичката технологија, како и поддршката за формирање развојни центри во приватниот бизнис. Иницијативноста и иновативноста на компаниите, со поттикот што доаѓа од стимулативните мерки на економската програма на владата, има за цел создавање фер и еднакви услови за сите за остварување на тој циклус. Како дополнителен влог на компаниите, останува одговорноста кон вработените во однос на платите и во однос на стимулирачкото работно опкружување. Создавањето мотивирачки работни услови не треба да се перципира како трошок, туку како инвестирање за поголема продуктивност, за нов раст на профитот на компаниите. Компаниите мора да сметаат на законско работење и на чесно плаќање на сите обврски кон државата. Ова е особено важно ако се имаат предвид потенцијалите на првите 100 рангирани компании членки на Стопанската комора на Северозападна Македонија, кои само во 2016 година имале обрт од 661 милион евра, добивка од околу 43 милиони евра и приближно 6000 вработени лица.